Сѐ уште се пеглаат деталите по барањата на СОНК, изјави денеска во Штип ресорната министерка Весна Јаневска. По разговорот помеѓу СОНК, премиерот Мицкоски и министерството. Се разговараше за идните можности, се разговараше за методологија, се разговараше за потребите на наставниците, за можностите на државата и продолжуваме и понатаму да изнаоѓаме соодветни решенија. А дали е договорено за тие 12%? Сѐ уште дискутираме за сите можности. За досегашното функционирање на едносменската настава, Јаневска истакна. Добро почнавме, очекувано остваруваме определени цели, работиме заедно со бирото, работиме заедно со директорите на училиштата, очекувам од ден на ден да биде сѐ подобро и подобро. Министерката најави до година ќе се зголемат субвенциите за студентскиот оброк. Во буџетот за следната година, 2025-та, предвидуваме зголемување на студентскиот оброк. Сѐ ќе зависи од тоа како ќе се изгласа буџетот, но секако зголемување ќе има.